Пандемијата со COVID-19 и онлайн наставата влијае негативно на матурантите албанци со оглед на тоа што најслаби резултати се постигнати токму по предметот албански јазик. Односно, средната оцена е 3,59, додека во 2019-та била 3,85. Воопшто, матурантите најслаби резултати покажале за странските јазици – англиски, француски и германски. Известија денеска од Државниот испитен центар. Според заменик директорот на центарот, Дритан Имери, ова е поради тоа што странските јазици потешко се изучуваат онлайн. Джугот е хуа, ја пак ме мрън да ме сам соан на мсимет онлайн, например, компјутери. Прандај мендем се резултата јам пак ме те доптан, гаш како се јан джугот е хуа, ја ве... Па презенцата професорите на манир физике, зан ситарати, кеми пак манси, шо ќе не јеми тъкначо, еде псе ме пак резултате пак мато доби. Директорката на центарот Елизабета Нумовска вели дека средната оцена од државната матура е повисока за разлика од 2019-та. Можам да кажам дека средната оценка по овие два екстерни предмети што ги полагале, значи на ниво на држава, изнесува 3,61, што преведено во оценка училишна изнесува многу добар 4, за разлика од 2019, кога средниот успех по сите овие екстерни предмети изнесувал 3,48 или добар 3. Тоа значи дека нашите матуранти и покрај отежнатите услови по кои учеа, излегувајќи им во пресред со скратени испитни програми, успеале да постигнат повисоки резултати. Резултатите од државниот матурски испит ќе се објават на веб страницата и во објектите на средните училишта. Незадоволните матуранти од постигнатиот резултат можат да поднесат жалба до среда, но за тоа треба да платат 1500 денари за една жалба.